Најдобрите три зелени идеи на конкурсот „Филантропија преку зелени идеи“ беа прогласени за победници на свеченото доделување на сертификати, организирано од Здружението „Арно“. Целта на овој настан е да прогласиме тројца победници на националниот конкурс „Филантропија преку зелени идеи“, кој што го организираше „Арно“, а беше финансиски поддржан од Фондот на браќата Рокфелер. Победниците продолжуваат да се натпреваруваат на регионалниот форум за филантропија преку зелени идеи, кој што оваа година ќе се одржува 24 до 27 јули во Косово. И, нели, таму ќе бидат во конкуренција на другите претставници од земјите од Западен Балкан, во конкуренција на претставниците од Албанија, Црна Гора, Косово, Србија и, нели, Македонија. На натпреварот, на кој можеше да се пријави секој и да ја презентира својата идеја за зелени бизниси, учествуваа 36 идеи, од кои најдобрите три беа прогласени за победници на конкурсот. Јас доаѓам од првата задруга на потрошувачи на органска храна „Наша добра земја“. Нашата идеја беше во врска со поддржување на мали, маргинализирани, локални органски производители во Македонија, со цел да им направиме пристап и можност да тие мали производители ги пласираат своите производи до нас, скопскиот пазар, и преку нас и пошироко во земјата. Идејата на Здружението Центар Амброзија од Пехчево е пилот инсталација за производство на пелети и искористување на отпадот од биомаса. Нашата цел е исто така оваа пилот инсталација да биде користена и за едукација како на граѓаните, невладините организации, така и на малите бизниси кои би биле заинтересирани оваа идеја во иднина да ја прошират. Наша фарма е прва традиционално организирана фарма за производство на органски јајца од кокошка. Наша фарма всушност функционира неколку месеци. Тоа е профитабилна идеја која што во својата работа има и зелена нишка, токму она што се бара во овој конкурс. Им посакуваме среќа на натпреварувачите на регионалниот натпревар. Се надеваме дека токму една од овие три идеи ќе ја добие финансиската помош од 10.000 евра.